По пауза од две години заради пандемијата со COVID-19 продолжи вековната традиција на струмичени кои покажа дека го имаат еден од најдобрите карневали во Европа. Понудија одлични карневалски креации со шаренило од бои и пораки за пријателство, љубов, радост, насметки и подобра животна средина. Освен од земјава, имаше карневалски маски и од Грција и Србија. Доаѓаме од Солуни, Кукуш, Грција и пораката на нашата маска е да има пријателство, мир и забава во светот. Пораката е дека се во раците на луѓето да ја сочуваат планетата, природата, растенијата, животните и така натаму. Сакаме да пратиме порака за убави работи, за радост, за среќа. Да живееме во сладок и во свет. Пораката е да живееме со нашиот карнавал. Затоа најмалите овде се да им садиме духот за нашата традиција. Пофалби за карнавалските креации упати и челните луѓе на Европската федерација на карнавалски градови. Кажаа дека Струмица понудила вистинско уживање и карнавалска магија која дава силни пораки. Многу сум импресиониран. Прикажавте фантастично издание. Карневалот во Струмица докажа дека еден од најдобрите улични карневали во Европа. Ваше маски се увек најбојни. Вашите маски секогаш се најдобри. Тоа е шаренило од бои со одлични кореографии и музики и секоја ви чест. Магијата не е расипа ниту дождот, ниту студеното време. Околу 3 часа траеше големото дефиле, во кое можеше да се види многу труд, љубов и желба во карнавалските креации. Повеќе од 1000 лица продефилираа по струмичките улици. Шаренило од бои, од земјева, но и од странство. Упатија пораки за соживот, љубов и мир. Струмичкиот карнавал ќе трае до 9 март. Најдобрите карнавалски креации ги оценува жирија. Годинава и публиката може да гласа онлайн. Победниците ќе бидат објавени во вторник, за кои следува и парични награди. Карнавалот во Струмица трае до среда со празникот Тримери.